Со тримерска посна трпеза, музика и песни денес во Струмица беа обележени тримерските обичаи. Посната трпеза беше збогатена со традиционалниот бел грав, сармите, овошјето, алвата, а членовите на Распејани Струмичани пееа староградски песни. Со тримерските обичаи и со вечерашниот концерт на тримерски песни кој ќе почне во 19 часот во Домот на културата, завршуваат овогодинашните карневалски свечености. Самиот збор тримери потекнува од грчкиот збор тримерис, што значи тридневен пост. Уште го викаат и ден на арбасаните девојки. Зошто го викаат така? Значи, на тој ден мајката на младоженецот ги собира сите свои пријатели и со сини во раците, порано се одело некако повеќе души, се собирале и ги изведувале овие ритуали. Меѓутоа, денеска, бидејќи како што оде времето, но сепак традицијата останува и понатаму, таа ги собира своите најблиски и со сини во раците, а тоа се три, во кои едната е, значи, за невестата, што ќе си ја дарова, бидејќи успеела да ги испости овие тридневни пости и за тоа, како благодарност на тоа, и подарова, значи, поклон. Поклонот е нејзина облека, значи, да се облече, потоа погачата што е месена и богатиот емиш што се носи во третата синија. Тие сите доаѓаа кај момата каде се наоѓа нејзината снаа и тука се добро пречекани. Еве и овде и нашата трпеза може да го представи тоа како, еве, јас ќе бидам мајката денешниот ден, до мене ќе биде мојата, значи, ќерка. Празникот Тримери е тесно врзан со струмичкиот карневал. Во минатото, вечерта пред Тримери, вереникот заедно со пријателите и роднините ставале маски и оделе во домот на вереницата. Тримерите ја изгубиле својата првобитна форма и значење, но тие, како обичај во нашиот град, сѐ уште се одржуваат и постојат со сите церемонии кои го придружуваат тој обичај. Со одбележување на тримерските обичаи во Струмица официјално се затворени карневалските денови за оваа година.